Рекол Мухаммед салаллаху алейхи ве селем: Сите мои следбеници ќе влезат во џеннетот, само не оној кој нема да сака да влезе во џеннетот. А кој е тој кој нема да сака да влезе во џеннетот? Го прашаа сахабите. Кој ќе го следи мојот суннет, ќе влезе во џеннетот. А кој нема да го следи мојот суннет, тој однапред го одбил џеннетот, одговорил он. Иако не е со нас пејгамберот, со нас секогаш ќе биде суннетот, сите дела твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме. Иако не е со нас пејгамберот, со нас секогаш ќе биде суннетот, сите дела твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме. О Мухаммед, твојот умет се расипа, само колку бидати внесоа, се борат против она што ти си го рекол, измислуваат нешто што не е исламско. О Мухаммед, твојот умет се расипа, само колку бидати внесоа, се борат против она што ти си го рекол, измислуваат нешто што не е исламско. Иако не е со нас пејгамберот, со нас секогаш ќе биде суннетот, сите дела твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме. Иако не е со нас пејгамберот, со нас секогаш ќе биде суннетот, сите дела твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме. Оние кои ти го знаеа суннетот, оние кои го знаеа хакот, твоите асхаби беа вистински, но одамна под земја тие се закопани. Оние кои ти го знаеа суннетот, оние кои го знаеа хакот, твоите асхаби беа вистински, но одамна под земја тие се закопани. Иако не е со нас пејгамберот, со нас секогаш ќе биде суннетот, сите дела твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме. Иако не е со нас пејгамберот, со нас секогаш ќе биде суннетот, сите дела твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме. Сега ние се трудиме да живееме, твојот суннет ние да го практикуваме, зашто знаеме дека само позади тебе можеме џеннетот да го добиеме. Сега ние се трудиме да живееме, твојот суннет ние да го практикуваме, зашто знаеме дека само позади тебе можеме џеннетот да го добиеме. Иако не е со нас пејгамберот, со нас секогаш ќе биде суннетот, сите дела твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме. Иако Рекол Мухаммед салаллаху алейхи ве селем: Умметот на евреите ќе се подели во 71 група. Умметот на христијаните ќе се подели во 72 групи, а мојот уммет ќе се подели во 73 групи. 72 во џехеннем, само една во џеннет. Го праша сахабите: „Која е таа група, ја Ресулуллах?“ Тој рекол: Ехли сунне вал џема. Оние кои ќе го следат и ќе го живеат мојот суннет во џемаат. Твои ќе ги практикуваме, суннетот твој ние ќе го живееме.